Најпрво би сакал да изразам едно големо задоволство за тоа што овој настан најде на големо разбирање кај нашите сограѓани и сватија луѓето дека овој настан излегува од клишето на дневно политичко собирање на поени и видоа дека е вистински народен настан за заштита на македонското ткиво. Ова е протест кој е за обединување и за зачувување на сѐ она што нашите предци, нашите апостоли, сториле за оваа држава и со своите животи се вградиле во неа. И наша задача како генерација е да ги зачуваме работите кои што тие се ги вградиле во оваа држава и кои треба жестоко да ги браниме. Наша цел, односно ве повикувам сите да се појавите на овие настани, да дадете поддршка, затоа што овој протест не разбира ни пол, ни припадност, нити па вероисповед. Прилеп секогаш прв го кревал гласот во секоја општествена промена. Прв бил и во битките за слобода за Македонија. Така ќе биде и сега. Од Прилеп ќе тргне падот на оваа власт, ненародна власт, која не го слуша гласот на својот народ. Доста е кариери за вакви политичари. Време е да си одите. Македонија и македонскиот народ заслужуваат многу подобри од вас.